Добар ден и добредојдовте на денешното заедничко одбележување на 20 годишното постоење на Управата за финансиска полиција во нашата земја. Со цел зајакнување на борбата против организираниот финансиски криминал, заштита на националните финансиски интереси, како и заштита на европските фондови во Република Северна Македонија, на 26 јуни 2003 година со Законот за финансиска полиција формирана е Управата за финансиска полиција. 20 години Управата представува брана за финансискиот криминал во Република Северна Македонија. Има секојдневни предизвици, знаејќи дека актуелните состојби, поврзани со постојаниот раст на новите облици на криминал секаде во светот, во значителна мерка се рефлектираат и врз состојбите во нашата земја. Но тоа бара постојано, со професионален раст и развој, да се одговори на секој поединечен случај кој со глобализацијата и софистицираните инкриминации добиваат нови форми, содржина и елементи на организиран криминал. Пред 20 години ја доби задачата во фокус на Управата да се кривични дела од областа на организираниот финансиски криминал и кривични дела: злосторничко здружување, член 394, злоупотреба на службена положба и овластување, член 353, несовесно работење на службата, член 353в, перење пари и други приноси од казниво право, член 273, недозволена трговија, член 277, измама на штета на средства на Европската заедница, член 279а, измама, член 247, даночно затајување, член 279, фалсификување или уништување на деловни книги, член 280, проневера во службата, член 354, лажен случај, член 354, криумчарење, член 278, како и други кривични дела од Кривичниот закон. И денес, со гордост може да се сподели дека професионалниот однос и грижа за националните финансиски интереси доследно ги чува. Би сакала со огромно задоволство да ви ја прочитам во продолжение дел од честитката која што ја упати и председателот на државата по повод 20 годишниот јубилеј на Управата за финансиска полиција. Ви го честитам јубилејот 20 години од формирање на Управата за финансиска полиција и ви посакувам понатамошна успешна и плодна работа и секако целосно спроведување на вашите надлежности. Своерачно Стево Пендаровски, председател на Република Северна Македонија. И по повод јубилејот 20 години успешно работење, со нас денеска е и премиерот на државата господин Димитар Ковачевски, кој што ќе го поканам да ни се обрати. Повелете. Кога ќе видиш стар пријател, се изненадуваш пријатно и се поздравуваш секогаш. Најпрво сакам да се заблагодарам за честа што ми ја укажавте на 20 годишнината од јубилејот на финансова полиција на Северна Македонија, да се обратам во името на владата и да го поздравам директорот Горан Иванов, почитуваните колеги министри во владата, почитуваните директори на безбедносните служби, вработените во финансова полиција, представниците на дипломатскиот кор, представниците на медиумите и сите други присутни. Пред да започнам со моето обраќање, ова што го гледате позади мене не е видеобим, ова е само импровизација на видеобим, подучени од настанот кој што се случи на преспа диалогот во Струга, кога имаше мала непријатност со бимот, решивме само да направиме дека има бим, меѓутоа нема опасност дека може да падне иако дува ветер. Сакам да го честитам 20 годишниот јубилеј на финансова полиција, на Управата за финансиска полиција, која што е важна алка во системот за борба против корупцијата, против организираниот финансиски криминал и очекувам нови и поголеми успеси на овој план. Управата за финансиска полиција како орган во состав на Министерството за финансии формирана е согласно со Законот за финансиска полиција, а со цел зајакнување на борбата против организираниот финансиски криминал, заштита на националните финансиски интереси, како и заштита на европските фондови во Република Северна Македонија. Низ годините оваа институција покажа високо ниво на професионалност, транспарентност
и стручност и за тоа упатувам благодарност и честитки. Во оваа борба важна е и институционалната соработка која што управата ја гради со Министерството за внатрешни работи, како и со Агенцијата за национална безбедност, со амбасадите од стратешките партнерски држави на Северна Македонија, што е уште еден показател за важноста на заедничката координација на институциите за постапување при ваков вид на кривични дела. Справувањето со организираниот финансиски криминал и корупција, кој нанесува огромна штета врз буџетот на државата и делува ерозивно на целото општество, е голем, но и сериозен предизвик и во светски рамки. За да се справиме со овој предизвик, неопходно е јакнење на независноста на институциите, јасна дистинкција на надлежностите на властите во државата, но и постапување согласно законските регулативи и прописи. Во овој контекст, владењето на правото треба да биде прв приоритет. Започнато е ново поглавје на нашиот пат на европски интеграции, на кој пред нас ќе се постават многу предизвици и ќе донесат понатамошни реформи и трансформација на општеството. Јас сум среќен што сите институции се вклучени во скринингот кој што се одвива во Брисел. Истото се однесува и на управата за финансиска полиција и тие можеа да се уверат за што е она како предизвик што стои пред управата, меѓутоа и пред сите други во делот на реформите кои треба да бидат спроведени со цел усогласување на законодавството и на праксата на спроведување на законодавството во нашата држава. Во таа насока новиот исчекор во европските интеграции, кој што го направивме минатата година и кој носи и одговорност, меѓутоа и нови предизвици во делот на владењето на правото и владењето на правната држава, кои нам ни се потребни пред се заради нас самите, но и како основа со која ќе оствариме нашата стратешка цел, а тоа е полноправно членство во Европската Унија. Отворањето на преговорите за нашите граѓани значи нова можност за подобар животен стандард, значи подобра инфраструктура, значи подобри услуги за граѓаните, економски напредок, повисоки плати, подобро владење на правото, зашто сите релевантни институции, вклучително и управата за финансиска полиција, треба и ќе дадат свој придонес. Тоа во крајна линија ќе значи подобар живот за граѓаните по европски стандарди, така како што нашите граѓани сакаат и заслужуваат. Затоа од тука сакам да порачам дека како и досега ќе инсистирам на ефикасно работење базирано на перформанси, удвојување на напорите и постигнување на видливи резултати во справувањето со случаите на организиран криминал и корупција. Јас не би сакал да должам повеќе, пред се би сакал уште еднаш да се заблагодарам на сите вработени во управата за финансиска полиција, на сите други вработени и членови на менеджментот на другите безбедности служби кои работат заедно со управата за финансова полиција. Сакам да се заблагодарам на директорот Иванов, кого што лично многу го ценам и го познавам долго време и е именуван на таа позиција пред се заради своето искуство во секторот на финансии повеќе од 20 години и заради својот интегритет, што го потврдил низ работните обврски кои што ги имал во текот на тие над 20 години и се надевам дека управата за финансиска полиција ќе ја издигне на повисоко ниво од тоа што е денес и тоа е очекувањето од секој кој што управува со било која институција. Сакам исто така да се заблагодарам на сите вработени, меѓутоа сакам да се заблагодарам и на сите пензионирани вработени во управата за финансиска полиција, кои што во текот на својот живот, на својот животен и работен век придонеле во заекнувањето на капацитетите на управата за финансиска полиција. Уште еднаш честит јубилеј и благодарам за се што имате направено и за се што ќе направите во иднина. Благодарам. Благодарам многу, господине Ковачевски. Со огромно задоволство сега би сакала на сцената да го покана министерот за внатрешни работи, господин Оливер Спасовски. Повелете да ви се обрати. Почитувам председателе на владата, почитувам директоре на управата за финансиска полиција, почитувани вице-премиери, министри, почитувам државен јавен обвинител, директори,
присутни дами и господа, навистина со големо задоволство ја примив поканата како министер за внатрешни работи и секако во име на Министерството за внатрешни работи да бидам дел од одбележувањето на 2-деценискиот јубилеј и работење на Управата за финансиска полиција при Министерството за финансии. Институција која што дефинитивно се етаблираше како стожерен системски субјект во сферата на борбата против финансискиот криминал. Задоволството е дотолку поголемо што станува збор за наш проверен и пред се долгогодишен партнер, кој што во сиве овие години наназад, заедно со македонската полиција, има активна и суштинска улога во справувањето со разни облици на финансиски криминал, во спроведување на законите, во остварување на принципите на владење на правото како фундаменти во севкупното функционирање на нашето општество. Согласно досега докажаното од страна на оваа институција и незините вработени, без друго покажува дека тие цели се и тоа како достижни, реално остварливи, дури и покрај нужни реформски промени што во изминатиот период мораат да се прават. Особено, како што истакнав претходно, низ призмата на заедничките ангажмани, активности и проекти, имавме прилика конкретно и на дело да посведочиме за стручноста, за професионалноста и посветеноста на управата во остварување на своите примарни контролно-истражувачки и оперативни задачи. Во таа смисла, од аспект на Министерството за внатрешни работи, можам слободно да констатирам дека ние, како полиција, во Управата за финансиска полиција добивме кредибилен соработник, чии што експертизи од областа на финансиите и финансиското работење по делот на овие посложени, па дури би рекол и пософистицирани облици на криминал, директно влијаат и за поквалитетно, а секако и поефикасно работење на соодветните служби во рамки на Министерството за внатрешни работи. При тоа, бидејќи станува збор за посебно сензибилна материја за работа, не попусто во изминативе години со управата усогласивме и нормиравме низа заеднички акти како рамки за делување. Почнувајќи од меморандумот за соработка во откривањето и гонењето на сторители на кривични дела од областа на организиран криминал и корупција, заедно со надлежното јавно обвинителство, Царинската управа, Управата за јавни приходи, потоа протоколот со Бирото за јавна безбедност при МВР за регулирање на соработката во спречување и борба против организираниот криминал. Следуваше меморандум за соработка во насока на размена на информации и податоци преку Националниот координативен центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал, во кој покрај представници на МВР и Управата за финансиска полиција учествуваат и Царинската управа, Управата за финансиско разузнавање, Управата за јавни приходи, Основното јавно обвинителство за организиран криминал и Агенцијата за одземен имот, кој има за цел превенција и репресија на корупцијата и судирот на интереси. Од сето ова произлегува дека не постои сегмент или проблематика каде што нашите интереси не се преклопуваат, а да не сме покажале врвна партнерска соработка. Секако во тој дух ќе продолжиме, а можеме да бидеме уверени дека темпото на соработка ќе се зголемува, како што се зголемува и динамика на општествените предизвици, што се поставуваат пред нашите институции и континуирано бара од нас интензивирање на меѓусебната соработка и тесна координација. На крајот, дозволете ми уште еднаш да ви го честитам респектабилниот јубилеј, да посакам на тамошни успеси на личен и професионален план, со уверување дека нашата соработка и понатаму ќе се продлабочува, при што немаме дилема дека управата и незините вработени ќе продолжат со истиот курс на стручно, професионално и одговорно функционирање во спроведувањето на законите, а пред се во интерес на нашите граѓани и на државата. Благодарам. Благодариме, министре. А сега би сакала да го покана министерот за финансии, во чија надлежност се наоѓа Управата за финансиска полиција, господин Фатмир Бесими, да ни се обрати. Повелете, господине Бесими. Почитуван председател на владата, господине Димитар Ковачевски, пријател, индрувар завенски министер Павел Груби, завенски министер Битичи, министри Лога, Оливер и Николовски си замина. Неверојатно е тука некаде. Почитуван државен јавен праварнител, почитувани присутни представници на безбедносни институции во земјата, представници од дипломатскиот кор,
Ние денес сме собрани тука на еден јубилеј, 20 годишен јубилеј на управата за финансиска полиција, почитуван директор е Горан Иванов, индеруван директор Дехари. Да ви честитам 20 години јубилеј на институцијата, на вас како раководство, но и на сите вработени во управата за финансиска полиција. Една многу важна институција во целиот систем, безбедносен и финансиски систем во земјата, има клучна улога во заштита на финансиските интереси на нашата земја, но и на Европската унија. Тоа што е главната задача не само на оваа институција, на сите безбедносни системи е да се бориме со девијантните појави. Во конкретниот случај со финансискиот криминал, финансискиот организиран криминал, корупцијата и сите појави што значат нефер конкуренција на пазарот. Нашата задача преку овие институции и имам задоволство тоа да го тврдам и за финансиската полиција во нашата земја, улогата да се обезбеди фер конкуренција, еднакви услови. И тука апсолутно немаме дилеми или илузии дека тоа е едноставна работа и ќе го постигнеме идеалот. Но стремиме кон нулта корупција и праведна конкуренција. Тоа е задача на сите овие институции и една јасна порака до сите тие што девират од тоа што се редовни процедури и фер конкуренција во земјата. Порака јасна до оние кои сакат да го измамат системот, кои сакат да профитираат преку криминални действија, како перење пари, криумчарење, даночно затајување, влијањето што го имат негативно врз сите наши граѓани. Порака дека борбата е бескомпромисна. Нивните действија значат и помалку средства за здравство, за образование, за инфраструктура, за сите други проекти што се од заеднички интерес, сите проекти што се од јавен интерес. Од таму, уште еднаш порака колку е важна улогата на управата за финансиска полиција како браник на финансискиот систем и заштита на општествените интереси. Наша одговорност е да ја подобруваме правната и економска околина и ефикасно да ги штитиме интегритетот и финансискиот систем преку обезбедување на јасни прописи и правила за сите, но и санкции за оние што не ги применуваат и почитуваат овие правила. Во таа насока се и нашите заложби за подобрување на капацитетите на управата за финансиска полиција како орган значаен за системот за заштита на националните и европски финансиски интереси и борба против организираниот и финансиски криминал. Пред се, постојано се инвестира во развојот на човечкиот капитал, кој е најважна алатка во борбата против најсофистицираниот криминал. Управата за финансиска полиција започна со 9 вработени. Таа денес брои 70 вработени, професионалци и лица со интегритет, меѓу кои и најголем дел се високо специализиран кадар кој работи на исклучително сложени случаи поврзани со меѓународниот криминал и перење на пари. И второ, во континуитет се работи на понатамошно напредување на улогата на институцијата, како преку законската рамка, веќе имаме нов закон, така и преку меѓународната соработка и вмрежување со сродни институции во Европска унија. Од исклучително значење се и активностите на управата за финансиска полиција во област и заштита на финансиските интереси и сузбивање на неправилности, измами, корупција и други незаконски активности насочени против финансирањето финансиските интереси на Европска унија во Република Северна Македонија. Почитувани, дозволете ми уште еднаш на крајот да ви го честитам 20-тиот јубилеј од формирањето на управата, до сите вработени на оваа институција, до раководството и посакувам успех во понатомошната работа, да продолжите и да ги штитите финансискиот систем, крвотокот на нашата економија, кој ги движи и храни сите општествени сегменти во општеството. Наша обврска е да останеме посветени сите заедно во борба против организираниот криминал, финансиски криминал, корупција и со цел да обезбедиме подобра иднина за сите граѓани и фер поле за делување. Тендеруар те пранишам Јурој низет вјеторин е директорис te policisë financiare. Juroj suksese dhe për kushtim të plot në luftën kundër krimit financiar, korrupsionit dhe të gjitha
докориве, девијанте на шошрите, целият пенгоин, ние третим фер, дете барабар на те конкуренца на економија на венди. Ки фалендерит. Ви благодарам. Благодариме, господине Бесими. Честитки за нашето вредно работење во име на Управата за финансиска полиција се обраќам. Добивме и од председателот на Собранието на Република Северна Македонија, господин Талат Џафери, потоа од амбасадорката на Соединетите Американски држави во нашата земја, господја Анџела Агилер, амбасадорот Дейвид Гир, кој ја води делегацијата на Европската унија во нашата земја, потоа амбасадите на Германија и Шпанија. Воедно, искрени честитки за 20 годишниот јубилеј добивме и од од вице-премиерката за борба против корупција во нашата земја, господја Славица Грковска. А денешниот ден е особена важност за тимот кој што работи во Управата за финансиска полиција, затоа што 20 години тие безрезервно го штитат буџетот на нашата земја. Со задоволство би сакала да го поканам да ми се придружи на сцената првиот човек на Управата за финансиска полиција, господин Горан Иванов, да ви се одбрати во име на институцијата која што ја предводи и тимот кој што стои зад него. Повелете. Почитуван председател на владата на Република Северна Македонија, почитуван прв заменик на председателот на владата, почитувани заменици, почитувани министри, почитувани заменици и министри во владата на Република Северна Македонија, драги екселенции, соработници, колеги. Добар ден и добродојдовте на одбележување на 20 годишниот јубилеј од формирањето на Управата за финансиска полиција. Како што знаеме, со Законот за финансиска полиција, на овој ден, во далечната 2003 година, беше формирана Управата за финансиска полиција. Управата за финансиска полиција, како орган во состав на Министерството за финансии, е составен дел и од правосудната полиција, што врши кривичен прогон на сторители на кривични дела од областа на организираниот финансиски криминал, како и кривични дела кои што се гонат по службена должност на целата територија на Република Северна Македонија. Во улога на брана на финансискиот криминал во нашата држава, преку неселективност, транспарентност и борба против секој што се огрешил пред законот, имаме за крајна цел не само фаќање на сторителите на кривичните дела, туку и конфискација на противправно стекната имотна корист од надлежните судови. Оваа институција работата е започна со 9 вработени лица, а денес броиме 70. Според резултатите кои Управата за финансиска полиција ги има постигнато досега, можеме да кажеме дека бележат нагорна линија, како во бројот на поднесените кривични пријави, така и во износот на утврдената штета предизвикана на буџетот на државата. Почитувани, од моето назначување за директор на Управата за финансиска полиција, од тогаш па до денес имаме поднесено повеќе од 100 кривични пријави, со кои е предизвикана штета на буџетот на Република на Северна Македонија во износ близу од 1 милиарда денари. Воедно, сакам да истакнам дека во текот на изминатата година, како резултат на проверките од страна на Управата за финансиска полиција во повеќе правни субјекти, покрај поднесените кривични пријави, реализирани се наплатени повеќе од 100 милиони денари парични средства слеани во буџетот на државата. Оно што е значено во борбата за финансискиот криминал, неговото сузбивање, но и превенција, а секако и кадрска и техничка опременост, континуирана едукација, размена на искуства и информации со други органи, како на домашно план, така и на меѓународно поле, би сакал да се заблагодарам до амбасадата на Соединетите Американски држави, до амбасадата на Обединетото кралство, до амбасадата на Република Италија, до амбасадата на Холандија, до амбасадата на Сојузна Република Германија, до амбасадата на Република Словенија, како и до сите останати меѓународни пријатели кои во изминатиот период, во овие 20 години, преку своји донации, опрема, организирани обуки за вработените, имаат исклучен придонес во развојот и напредокот на нашата институција. Во тој процес би сакал да се заблагодарам на претходните директори, заменици директори, на вработените, кои дадоа голем допринос во развојот на Управата за финансиска полиција. Би сакал да упатам голема благодарност
и до премиерот на Република Северна Македонија, до министерот финансии, министерот за внатрешни работи, се извинавам, водичка, може малку? До министерот за внатрешни работи, до сите министри и заменици во владата на Република Северна Македонија, до директорите на државните институции, како и јавниот обвинител на Република Северна Македонија, до висшиот јавен обвинител, до јавниот обвинител на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, до јавниот обвинител на основното јавно обвинителство Скопје и до останатите основни обвинителства на Република Северна Македонија за безрезервната поддршка кои ни ја даваат и одличната соработка, кој се надевам ќе продолжи и во иднина. Дозволете да ви информирам дека Управата за финансиска полиција зема активно учество во повеќе работни групи формирани од владата на Република Северна Македонија. За активно учество во Советот на борба против перење пари и финансирање на тероризам, во спроведување на Националната стратегија за спречување перење пари и финансирање на тероризам, Националната стратегија за финансиски истраги и конфискација на имот и други работни групи. Задоволство ми е да нагласам дека нашата институција активно соработува со италијанската полиција, а соработката ќе биде зајакната со брзо потпишување на меморандум за соработка. Би сакал да спомнам дека управата игра значајна улога во областа на заштита на финансиските средства на Европската унија во Република Северна Македонија по однос на заштита на средствата на европските фондови. Согласно законот за следење на комуникациите од 2018 година, Управата за финансиска полиција има статус на областен орган за самостојно следење на комуникациите, со што се зголемени надлежности во делот на спроведување на посебните истражни мерки. Со цел ефикасно и ефективно функционирање со доделените надлежности создадува потреба од кадровско зајакнување на управата, што е еден од нашите приоритети. Оваа потреба произлегува и од одредбите на Законот за кривична постапка, каде е предвидено функционирање на истражните центри при јавните обвинителства во проширена надлежност, во кои центри активно партиципираат и нашите вработени од управата. Во овој контекст, Управата за финансиска полиција е насочена кон понатомошно унапредување на техничките капацитети и јакнење на оперативната активности за сузбивање на сериозниот организираниот финански криминал и корупција. Затоа, во идниот период ќе преземеме повеќе мерки и активности во насока на кадровско доекипирање и зајакнување на оперативните капацитети, како и континуирана едукација и усовршување на постојаните кадри, помогнати од сродните институции од Европската унија, Соединетите американски држави и другите земји кои имаат долгогодишно искуство во борбата против организираниот финански криминал и корупција. Потенцирам дека имплементацијата на надлежности на Управата за финансиска полиција наметнаа потреба од измена и дополнување на Законот за финансиска полиција, кој во моментот е во собраниска процедура и се надевам дека истиот ќе биде донесен во најбрз рок со цел за поефикасна борба со сериозниот и организиран финансиски криминал и корупција. Почитувани, за успешно работење во Управата за финансиска полиција, покрај доброто планирање, ефикасното организирање и координирање, нашата најзначеналка за успехот на институцијата се вработените. Тоа се нашите професионалци со врвен професионален интегритет и мотивираност. За да ги подобриме работните услови и заштитата на правата на вработените, се јави потреба за склучување на колективен договор, кој е изготвен со поддршка од Македонскиот полициски синдикат, а за кој имаме голема поддршка и од министерот за финансии. Се надева дека за брзо време првиот колективен договор на вработените во Управата за финансиска полиција ќе биде реалност. Почитувани, дозволете ми да го искористам овој миг и да им се обратам на моите колеги, вработените во Управата за финансиска полиција. Да се биде припадник на Управата за финансиска полиција е чест, но пред се одговорност и преголема обврска, затоа што во наши раце е борбата со организираниот финансиски криминал. Убеден сум дека во минатото, како што било, така и во иднина, Управата за финансиска полиција ќе докаже дека има капацитет и сила да ја оправда и исполни својата уставна
и законска обврска. На крај, сакам да искажам голема благодарност до сите присутни и сакам да нагласам дека вашето присуство овде е многу значено, како поддршка за нашата институција, а истото упатува сериозно порака до целата јавност, дека сме единствени и здружени во борбата против организираниот финансиски криминал и корупција и нема да дозволиме криминалот да подклекнува и да ги подкопува темелите на нашата држава. Благодарам, мои почитувани присутни. Господин Иванов, ќе ве задржам уште малку тука со мене на сцена. Почитувани, како што имавте можност да слушнете од институција која што своето работење го започнува со 9 мина, станува збор сега за институција која што е вистинска брана за финансискиот криминал во нашата земја. И во изминативе 20 години професионално работење на тимот на управата за финансиска полиција овозможува ваков раст и развој на самата институција. И токму во име на овој јубилеј 20 годишно активно постоење, денеска за луѓето кои што 20 години во континуитет работат за оваа институција, ќе имаме можност да им кажеме на некој начин благодарам со доделување на плакети за нивното работење. Господин Иванов, ќе го направиме тоа заедно сега. Би сакала на сцената да ни се придружи господја Сузана Петровска. Ќе ве замолам да останете на сцена за да направиме фотографијата. Океј, подоцна. Господја Маја Пижевска-Василевска. Само обратно свртете. Е така. Господин Драган Калазуров. Калазаров, извинете. Господја Анета Мишевска. И господин Флорим Мустафи. Ќе ве замолам само да се приближите кон средина на сцената, за да може да се направи една заедничка фотографија. Да, супер. Почитувани, ве молам за еден громогласен аплауз за доделените признанија, за вработените кои што со својот професионален интегритет за време на својата 20 годишна кариера во управата за финансиска полиција овозможуваат развој на самата институција, штитејќи го буџетот на нашата земја. Честитки уште еднаш, ве поканувам повторно да седнете на вашите места. А во суштина доаѓаме до крајот на денешниот настан. Ви благодарам за тоа што со вашето делување и професионално работење соработувате со управата за финансиската полиција и на некој начин придонесувате пред се за развој на свеста, но воедно и ја штитите нашата земја од софистицираните форми на криминал. Почитувани дами и господа, а сега ве поканувам на коктел во рамки на самиот настан. Благодарам.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. And I don't wanna let myself down, myself down. I don't have to plan it, I can go change my fate. You won't understand it, all alone, that's okay. People, I can't stand them, they don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last